Добро, почитувани медиуми, сакам да ја информирам јавноста за активностите кои се превземаат во моментов и ќе следуваат во периодот кој што следи. Во моментов се работи на санација на мостот, познат кај Штипјани, веднаш до градскиот базен. Мост кој е доста оптоварен со сообраќај и кој во минатото согласно испитувањата кои се направени е констатирано дека има потреба од санација, реконструкција, подобрување на статика и третирање на горниот слој на самиот мост. Во наредните месеци ќе се работи на комплетна санација на долниот дел на мостот со подобрување на статиката, а веднаш потоа и третирање на горните слоеви на тротоарските површини, асфалтната маса, оградата и слично. Оваа инвестиција на јавното претпријатие за државни патишта во вредност од 30 милиони денари и очекувам во наредните месеци да практично се завршат активностите поврзани со овој мост. Она која што сакам да го најавам е дека како локална самоуправа направивме и се уште правиме испитување темелно испитување на сите мостови на територија на општина Штип, врз основа на кое испитување и врз основа на информациите и податоците ќе се планираат и активностите на останатите мостови на територија на општина Штип. Тоа што како општина го превземаме и ќе биде инвестирано од страна на локалната самоуправа и веднаш по завршувањето на овие активности се навлезе со санација, реконструкција на камениот мост на река Брегалница. Тоа е практично камениот мост до населбата 8 ноември. Со оглед на тоа што овде имаме поразлични одобренија конзерваторски, затоа што овој мост е заштитен под Завод за заштита на културно наследство. Постапката е малку поразлична, но верувам дека и овде активностите и динамиката на завршување на оние предвидени активности ќе бидат спроведени во најкраток можен рок. Морам да исто така да истакнам дека освен санацијата на мостовите на река Брегалница, на река Отиња, планиране се изградба на два нови мостови на река Брегалница. Едниот очекувам во текот на следниот месец да започне веќе да се гради. Тоа е мостот на река Брегалница кој ќе биде продолжение на обиколницата која се гради, и вториот мост за кој што ќе се распише тендерска постапка е мост на река Брегалница кој има за сообраќајно решение да ги поврзе двете населби, населба Баби и населба Македонка, односно Балканска. Така да во периодот кој што следи, задоволен сум што на територија на општина Штип ќе се работи како никогаш досега. Ќе се реконструираат три веќе постоечки мостови, а ќе се изградат дополнително и два моста на река Брегалница, што никогаш претходно не се случило на територија на општина Штип. Сакам да апелирам до граѓаните кои ја користат оваа сообраќајница дека соодветно со сообраќајна сигнализација додека се одвиваат работните активности ќе бидат насочувани. Апелирам на трпеливост, на трпение, затоа што мора да се завршат согласно прописите сите активности кои се превземаат за реконструкција, санација и изградба на она кое што е предвидено. Каква е состојбата на останатите мостови во моментот? Како што потенцирав, како ретко кога претходно, одлучивме да направиме испитување на статиката преку ИЗИС, Институтот за испитување на соземање на примероци и испитување на статиката на сите мостови на територија на општина Штип, за да превентивно делуваме и за да имаме точни податоци каква е состојбата на сите мостови. Секако дека ова се активности кои во моментов течат, како ги добиваме информациите, така постапуваме, и овие активности кои се превземаат се практично координирани со информациите кои ги добиваме. Ова не значи дека треба да се создаде паника и дека мостовите се небезбедни, туку мораме
превентивно, навремено да делуваме, затоа што така постапува една одговорна локална власт. Благодарам.